Вишето јавно обвинителство треба да одговори по жалбата на одбраната на Катица Јанева дали ќе ја прифати гаранцијата за поранешната специјална обвинителка да се брани од слобода. Со кого разговарала, каде се движела, со кого се среќавала. Екс-обвинителката на делава ќе дознае со што располага до скорешната нејзина колешка Вилма Рускоска, како доказ обезбеден со посебни истражни мерки против Јанева за случајот рекет. Дали клучен доказ била софата од 5000 евра, или пак пи мерките биле клучот Рускоска да добие материјал за Јанева да заврши во притвор како трета осомничена за милионскиот рекет. Но исказот на Зоки Милевски Кичеец, кој го дал пред обвинителството во својство на сведок и за Јанева и за Боки 13, ќе остане тајна. Кичеец, кој од минатата недела е единствениот осомничен за случајот, што е во домашен притвор, не се согласил да прочитаат што и кажал на Рускоска, кога првпат ја посетил во обвинителството за гонење организиран криминал. Веднаш, откако случајот за рекет бил пријавен. Обвинителството уверува дека тој исказ нема да биде доказ во постапката. Адвокатите пак реагираа уште минатата недела. Едно е сослушување на сведок кој обвинителството е должно да ми го даде, а другото сосема различно е статусот на граѓанин од кого се собираат информации. Тоа не ми е дадено. Не дека ќе ми помогне или одмогне, но не ми е јасно зошто не можам да го видам записникот на осомничениот. Бранителот на Кичеец тврди дека неговиот клиент нема спогодба со обвинителството. Со напуштањето на притворот во Шутка, јавноста е се погласна дека во позадина може би стои опција тој да стане соработник на обвинителството за помала казна. Од петокот Зоран Милевски Кичеец се соочува со нова кривична пријава за потенцијална негова вмешаност во продажбата на Диамет и наводна негова блискост со Ден Дончев, првиот човек на Фондот за здравство. Сумата која се врти во овој случај, а во кривичната го поврзуваат Кичеец, е 6 милиони евра.